Клучна недела за набавка на природен газ. ЕСМ до сега добила само една понуда за испорака на енергенсот, а за 2 до 3 дена очекуваат да се пријават уште неколку компании. Првиот човек на ЕСМ Васко Ковачевски е оптимист дека ќе се најдат доволно количини за да работат сите топлани и граѓаните да имаат парно, но и да се задоволат и потребите на АТЕТО. За неколку денови очекуваме и конкретни понуди. Веќе една понуда е стигната од компанијата Мак Петрол за потребните количини за ноември месец. Меѓутоа очекуваме и уште неколку други понуди, па да видиме која ќе биде најконкурентната понуда, таа ќе биде прифатена и гасот кој што треба да се добие во понудите за наредниот период ќе биде гасот кој што е потребен за топланите исток запад, вклучително и север доколку се случи договорот, но исто така и можноста за работа на приватната гасна когенеративна централа ТЕТО за да се стави во функција од ноември, се со цел да се произведи повеќе електрична енергија, да го зацврстиме електроенергетскиот систем во државата, но исто така од топланата ТЕТО, од гасната централа ТЕТО да добиеме топлинска енергија која што ќе задоволи над 60% од топлинската енергија која што е потребна за загревање на градот Скопје. Кои се другите фирми од кои се очекува понуда не е познато, но она што со сигурност се знае дека не се контактите кои ги понуди лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски. ПГО е името на швајцарската фирма со која министерот Бектеши беше на преговори во Белград по препорака на Мицкоски, но конкретна понуда до сега не доставиле. На владин брифинг по Планден во информираа дека фирмата не понудила конкретни количини, ниту цена по која би го испорачала природниот газ. Се уште нема никаква понуда ниту од фирмата за набавка на мазот од Босна и Херцеговина, исто по предлог на Мицкоски. Она што е познато е дека ЕСМ досега набави природен газ за првите 2 недели од стартот на грејната сезона, односно до крајот на октомври.